Старата дрвена кутија. Александар Саша Трајковски. Спомените со копнежи, неостварени болни, затворени во старата кутија дрвена и врежани со слово на хартија. За милост од мене срамежливо молат, секогаш кога ќе ја отворам. Во тие тони текстови застарени лежат многу надежи празни и искушенија тешки. И читајќи ги предпазливо, секогаш се воплотувам во нив, како да ги читам псалмите од книгата Света или како да отворам вечно затворено скровиште на мудрости животни. Најчесто копнежите неостварени и урнисани се испишани меѓу празните редови од белиот лист хартија. А пак тие сироти листови години беа бранувани од далгите на поројот од солзи. И на вистина, немам доволно мудрост да осознам колку се тие тажни, празни и неважни. И повторно ми се буди таа надеж која секогаш последна умира. Уште посилно сум уверен дека пламенот твој страстен се уште гори. Гори толку силно, што нема слово што може да го одгатне. И на крај, повторно стануваат истите тие празни редови, залутани на белиот лист хартија. И силно се тешам дека тие писанија со илузии врежани на листовите хартиени ќе исчезнат ако решам повеќе да не ја отворам кутијата стара дрвена и да ја оставам за вечност затворена.